Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Иван Кузмановски. Добро вечер, ви благодарам што сте со нас. Ова се настаните кои го одбележаа денот. Таравари го свика партиското раководство пред средбата со Мицковски. Власта тврди дека владата е стабилна, со или без таравари. Има напредок, ама другите растат побрзо, порака од самитот Македонија 2025. Завршни зборови во повтореното судење за модуларната болница. Одбраната бара ослободителни казни. Пресуда во петок. Независниот полициски синдикат на протест бараат минималната плата да биде основ за пресметка на месечните примања. САД и Кина постигнаа договор за намалување на тарифите. Еди Рама пред нов премиерски мандат. По тема на денот вечерва разговор со бизнисменот Chris Pavlovski. Разговараме за неговата соработка со председателот на САД Доналд Трамп, но и со премиерот Христијан Мицковски, како и за неговите бизнис планови во Македонија. Останете со нас. Таравари го свика раководството на партијата на состанок во Тетово вечерва пред најавената средба со Мицковски за иднината на владината коалиција. Состанокот треба да почне во секој момент. Таму е колешката Катерина Нешкова, имаме во живо. Катерина, кои се информациите, што се очекува, дали ова ќе биде средбата на која што Таравари ќе донесе одлука за излегување од владината коалиција? Па Иван, имајќи ги предвид сите оние изјави кои што ги слушнавме и од Мицковски, но и од Таравари по на првична средба, јасно е дека овој вечерашен состанок на Централното председателство на Алијанса ќе биде клучен и ќе се носи она одлука, се поизвестна дека крилото на Таравари излегува од владата. Вчера Мицковски му посака среќа и понатаму во политичкото действување со една изненаденост дека се решил да соработува со Ахмети. Од друга страна пак и Таравари се повеќе наликува на опозиционер, иако во порака што ни ја испрати пред состанокот вели дека вечерва нема да се носат некои големи одлуки. Се очекува после овој состанок да биде договорена и она завршна средба со премиерот. Како што кажав, се појасно е дека Алијанса ќе излезе од владата, имајќи предвид дека одлуката за самостоен настап на локалните избори е конечна. Остатокот од досегашното вреди се формираше како политичка партија, а Таравари е во преговори со Дуј. Впрочем, тој вчера од Врапчиште порача дека владата го изгубила патот кон Брисел, додека албанците се маргинализирани во институциите и дека нема да дозволи Алијанса да бидат само кукли во владата. Она што можеби е клучна дилема е дали сите од функционери со кои што условно да кажам владе Таравари или ги има под своја надлежност Таравари ќе заминат со него во надворот владата, особено имајќи предвид дека вице-премиерот Фетај изрази јасно незадоволство од тоа дека неговиот лидер преговара со Дуј. Од друга страна не е јасно и дали ќе ги задржи сите петмина пратеници со кои што располага Таравари во собранието. Впрочем, денеска Снопче, кој уште се води како координатор на вреди, не се појавил на сабајличката координација кај спикерот Гаши, што можеби и укажува на тоа дека и во редовите на Алијанса се уште нема, барем во рамките на пратениците, нема се уште конечна одлука дека сите би заминале во опозиција. Како што кажа, вечерва е Централното председателство на Алијанса. Според првичните информации се очекува ова да биде еден од пократките партиски состаноци, до најмногу 2 часа. Најавено е дека по состанокот изјава ќе има Таравари, пошто и многу појасно ќе биде како стојат работите со Алијанса на албанците. Да, Катерина, ги очекуваме овие информации, меѓутоа какви проблеми може да предизвика излегувањето на Таравари за владата и како на целиот овој процес реагираат останатите партии кои што се дел од оваа актуелна владеачка коалиција?
Па денови наназад има изјави од коалицијските партнери во владата дека излегувањето на таравари нема да значи некој голем потрес за самата влада, дека владачкото мнозинство е стабилно. Денеска стигна порака и од Знам дека не треба да се гледа на излегувањето на Алијанса на албанците како некоја албанофобство. Од друга страна пак од ВМРО ДПМН се прилично сигурни дека располагаат со доволен број на пратеници во парламентот. Она што е интересно е дека легитимитетот на владата го спори Дуи доколку Алијанса излезе од владата, велики дека во тој случај албанците нема доволно да бидат застапени во владиниот кабинет и дека со тоа всушност и на тоа всушност предупредувале и претходно. Деталите околу партиските ставови ги гледаме во прилогот на колегата Александар Спасеновски. Без таравари владата дополнително го губи легитимитетот кај албанците. Најавата на Алијанса дека си заминува од мнозинството му даде залет на Дуи. Со заминувањето на уште еден албански партнер, ова политичко мнозинство целосно без легитимитет кај албанците, целосно се претвори во моноетничка влада. Но ова предупредувавме уште од самиот почеток на создавањето на ова парламентарно мнозинство, затоа што беше создадено на премисите на една монструозна амбиција да се дисциплинира цел еден конститутивен народ и според нивните зборови да им се покаже местото на албанците, се вели во соопштението на Дуи. Владата не е моноетничка бидејќи има 3 албански партии, а борбата против криминалот на Дуи да не се представува како албанофобија, порача утрово од Знам. Движење Знам и во својата предизборна програма говореше за итна потреба од дедуизација на општеството. Под дуизација подразбираме не албанофобија, туку напротив. Дуизацијата значеше систем на коруптивно и криминално владење. Со или без таравари мнозинството останува стабилно, велат од владеачката ВМРО ДПМН. Апсолутно, владата е стабилна и во тоа дилема нема никој. Имаме сериозна подршка од скоро 2/3 од пратениците и тоа ќе се утврди наскоро преку одредени собраниски постапки. Она што е многу важно е дека сакаме да испратиме порака дека во владата нема место за соработници на Дуи. Она што останува непознато е дали сите сопартијци ќе го следат таравари. Вице-премиерот Фетај веќе се огради од него, но се уште не се знае како ќе се постават 5 пратеници кои утрово не се појавиле на редовната координација во собранието. Александар Спасовски, Сител Телевизија. Катерина Нешкова, остануваш во Тетово, ги очекуваме од тебе деталите од исходот на состанокот на председателството на Алијанса за албанците. Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски во Шведска денеска имаше средба со министерката Малмер. Се заблагодарил за поддршката за европските интеграции и помошта во лекувањето на повредените од кочани. Од Стокхолм известуваат Данил Василев и Александар Трајковски. Потврда за одличните односи меѓу Македонија и Шведска. Шефот на македонската дипломатија Тимчо Муцунски на повеќе важни средби тука во Стокхолм. Се сретна со представници на Рикстагот, односно на шведското собрание, како и со 2 министерки за надворешни работи Марија Малмер Стенергард и за Европска унија Јесика Розенкранц. Главна тема на средбите патот на Македонија кон Европската унија. Но Муцунски ги пренесе и проблемите кои што ги имаат нашинците тука, како непризнавањето на возачките дозволи и скапиот роаминг. Имавме плодна дискусија, поврзана и со предизвиците на кои што ги имаме ние на нашиот пат кон европските интеграции, каде што отворено кажавме дека нашето очекување дека процесот на проширување ќе престане да биде мерен по однос на субјективни билатерални критериуми, туку ќе почнеме да бидеме мерени по однос на мерит и на објективни фактори. Тоа што го слушнав беше охрабрување за нашиот пат кон полноправно членство, ветување дека Шведска ќе продолжи да биде конзистентен поддржувач на политиката на проширување и секако ќе продолжиме да дискутираме и за многу други билатерални прашања кои што и како влијаат на нашите граѓани, на нашите македонци кои што живеат во Шведска. Некои прашања се политички, некои имаат и техничка природа, како што е на пример признавањето на возачките дозволи од нашата држава тука. Универзитетската болница Каролинска е местото каде што се лекуваат 4
4 пациенти од најголемата трагедија во Македонија во импровизираната дискотека Пулс во Кочани. На средба со директорите, но и со медицинскиот персонал, Муцунски се заблагодари за помошта и за солидарноста. Персоналот пак ги представи своите огромни капацитети. Оваа средба беше важна за воспоставување контакти помеѓу македонските и шведските здравствени власти. Имавме одлична можност прво да се заблагодариме на директорот на болницата, на докторите, медицинските сестри кои што работеле со нашите пациенти, но исто така да искористиме можноста од самата трагедија да се обидеме да извлечеме и искуства и дополнителен мотив за соработка. И во таа смисла разговаравме за понатамошна соработка помеѓу нашите медицински центри, нашите здравствени власти со медицинскиот центар во Кралинска, и тоа во многу конкретни области. Останува да ги пренесеме тие контакти и тие можности на институциите во Скопје, со нашите колеги да почнеме да ја раздвижуваме се повеќе таа соработка во делот на здравството. Шведска останува еден од главните партнери на Македонија со оглед на тоа што кралството е еден од најгласните поддржувачи во Брисел за проширување на Европската унија со земјите од Западен Балкан. Дополнително, по влезот на Шведска во НАТО, двете држави освен политички делат и безбедносни приоритети и интереси. Сител во Шведска, Даниел Василев и Александар Трајковски. Има напредок, ама сите растат побрзо од Македонија. Корупцијата, неефикасната администрација и слабиот економски раст се причина за назадувањето во ЕУ интеграциите, оценија организаторите на самитот Македонија 2025. Мицковски побара да имаат трпение, најавувајќи им добри резултати во иднина. Држава без корупција со економски раст од 5% годишно, ефикасна администрација и дел од Европската унија до 2025. Ова беше визијата при основањето на организацијата Македонија 2025, но и по 18 години се уште тапкаме во место. Најголемиот проблем останува корупцијата. Реформи нема, ниту пак консензус каква држава сакаме да бидеме, порачаа од организацијата. Она за што јас се залагам, тоа е мала влада. Тоа значи мали трошоци за социјални програми, мали трошоци за здравствени програми, меѓутоа ефективни трошоци. Тоа е најважното. Да видиме каде имаме извлекување од системот. Конкретно мислам на гарантираната минимална помош, која што навистина се доделува на семејства или индивидуи кои што се работоспособни, кои што имаат обврска да работат законска, меѓутоа не го прават тоа, и навистина доаѓаме во ситуација во која што има 35.000 семејства кои што користат гарантиран минимален приход, со 90.000 возрастни членови, работоспособни членови, кои што не работат и не прифаќаат работа, бидејќи во тој случај би изгубиле социјалната парична помош. Или пак треба сите заедно да речеме добро, сакаме да плаќаме повисоки даноци, не ни сметаат повисоки даноци и сакаме да уживаме многу повеќе благодети. Меѓутоа, ниски даноци и големи расходи за социјални програми не одат заедно. Премиерот побара трпение. Резултати ќе има. Граѓаните и бизнисот за многу скоро ќе слушнат убави бројки. Очекува економијата во првиот квартал да порасне од 3,5 до 4%, а ако предизвиците на европскиот, пред се автомобилскиот сектор се надминат, растот може да биде и двојно повисок. За првиот квартал од оваа година, имајќи ги првичните индикатори, индустриското производство, туризмот и останатото, не би се изненадило ако имаме меѓу 3,5 и 4%, што ќе представува раст на бруто домашен производ, еден од водечките во Европа. Врз основа на тие перформанси во економијата, а имајќи ги предвид предизвиците кои што се случуваат посебно со автомобилската индустрија во Европа, ние мислам дека имаме исклучително висок раст кој што во нормални околности би бил над 5, може би повеќе од 5%, што представува цел на оваа влада. Инаку на самитот Македонија 2025 присутни се над 500 гости, економски експерти, бизнисмени, поранешни и сегашни премиери и министри од земјата и од странство. Целта е да се разменат искуства, како до поголем економски раст и евентуално влез на странски инвеститори со помош на диаспората. Наташа Мерсовска, Сител Телевизија. На самитот Македонија 2025 присуствува и бизнисменот Chris Pavlovski, близок соработник на Трамп, но и на Мицковски. Во првото интервју за македонски медиум открива како може да им помогне на Македонија за неговите бизнис планови и за историјата. Еве го разговорот кој го направивме попладнево. Mr. Pavlovski, welcome to the newscast and thank you for joining us. Thank you for having me. It's great to be here in Macedonia and great to be on with you.
We have heard a lot of information about your connections with the Republicans before and after the elections in the United States, but can you tell us what is your connection personally with the President Trump and the people from his administration? Yeah, so I started Rumble back in 2013. I'm Canadian, and we started in Toronto, Canada, back in 2013. And it wasn't until about 2020 where we started to get a lot of growth, late 2020, when Congressman Devin Nunes, he was a part of the House Intel Committee, the ranking member of the House Intel Committee of the U.S. Congress. And he actually called me in the middle of summer of 2020, and he's like, hey, Chris, if I bring my content to your platform and I search for my name, will I be able to find it? And I was like, as a Canadian, I'm thinking, oh my gosh, is this an investigation? What's going on? And he was like, no, I can't find my content on YouTube when I type my name. So he brings his content to Rumble. Within 2 to 3 months, he grows from 0 to 200,000 to 300,000 subscribers, and that was kind of the beginning of all this accelerated growth. In particular, with a lot of the conservatives in the United States. Shortly thereafter, Dan Bongino came and joined our platform, who's now the deputy director of the FBI. And then in this summer of 2021, we had the current president of the United States, Donald J. Trump, join the platform. So, Rumble was just filling a void that the other platforms were not participating in. You can call it censorship, you can call it shadow banning, you can call it whatever you want, but when you have the ranking member of US Congress unable to find his content on other platforms or other search engines, this is a problem, especially an elected member of Congress who needs to get his message out to constituents. So Rumble is filling the void, allowing information to flow freely to US consumers, and that's what allowed us to grow really rapidly in the United States and be the only platform that had President Donald Trump on for multiple different years. So it's open for everybody and everything? Correct. Whether you're on the left or you're the right, it doesn't really matter what your political beliefs are. We don't censor, and we don't change the dials based on an administration, based on the political winds. We stick to the First Amendment in the United States, which is free speech, freedom of expression, which is also a human right in the United Nations, Article 19 of the UN Declaration of Human Rights. This is a fundamental human right that we believe in. You can't have a democracy without the ability to speak freely. You got to be able to say, I don't like this candidate, I don't like that candidate, I like this one, I don't like that one. So this is kind of the principles that we've grown on, and it's not a political principle. It is strictly a freedom of expression principle, one that even the United Nations upholds. Yes, but we have seen your photos with President Trump. What about the connections directly with President Trump? How often do you communicate with him? Can you share something from your business with the President Trump? How close are you with the president? So Rumble is also the hosting and cloud provider for Truth Social, where the president delivers his messages on his social media platform. So we are the sole cloud provider for Truth Social. So we obviously have a great partnership with Trump Media and Technology Group. And that's obviously something that we do. And then we were the only platform during I guess 2 to 3 years of that time period where President Trump was allowed to be on to deliver his message. So in terms of the connection, that's our connection. It's a business relationship with Trump Media and Technology Group, who former Congressman Devin Nunes is now the CEO, and that's the relationship we have. We obviously I've participated in a lot of events. I go to a lot of events. I know the family quite well, and being in the position that Rumble has been in the last couple of years, you develop these friendships. And after almost 5 months in office, how do you see or how do you comment the effects of the Trump administration? Rumble just continues to do business as usual. It doesn't, whether it's whatever administration is in power,
doesn't really affect Rumble. They have the Constitution of the United States, which is ironclad in the United States, which is the First Amendment. That's the most important thing to us, and that doesn't change between governments. So it doesn't really change any environments for us, regardless of the political scenario in the United States. So, but obviously on our front, it's been a huge tailwind. To a large extent, we were just named the new media partner in the White House. The White House had me over there, and they announced that they opened their channels, and now the White House is officially on Rumble as well, and broadcasting their message and their streams and their press conferences. So that relationship with the government has grown, and it's been very, very positive for us. We're now recognized by the most important government in the world. So it's clear that you have good connection with the Trump administration, but how good connections do you have with the Macedonian government and Prime Minister Mickoski personally? So I've had the honor of, I think I met the Prime Minister many years ago, just a short brief meeting, and then obviously in the last year he's been a wonderful host. Obviously both my parents are from, well, my dad is from Prespa, my mom is from Mariovo. They both come from villages in those areas, and so I have a huge connection to this country. I adore this country. I love Macedonia. I'm a huge advocate for Macedonia, so I want to do everything I can to help Macedonia go forward and become more prosperous and bring as much knowledge as I possibly can. I even invested in a company here in 2011, and we have many employees. Even Rumble has a lot of people here as well. So I'm always thinking about Macedonia and ways to help, and you know, the current Prime Minister has been a wonderful host. He's been very receptive to ideas, and that relationship has been developing over the last year, and it's been excellent. He's a wonderful person. There is an opinion in the public in Macedonia the public has really big expectations from Chris Pavlovski personally about your help for Macedonia in cooperation with the United States. How can you help? Well, I'm Canadian, so I'm not American. I guess that's the first point. So there's only so much I can do, but I do believe the diaspora can do so much more to help Macedonia. We have really successful businessmen across the world: Australia, Canada, United States. And I think a lot of them can come here and invest and come here and do a lot of great things. That's been my philosophy. I've done that, and I will continue to do that, and I'll do more. I have a lot of resources. I have a really large business in the United States. We're public on the NASDAQ, and I think more Macedonians should follow that and do more to help Macedonia. It's something. It would be great for the country. It's great for the people, and obviously I personally care so much about it. And I know a lot of Macedonians, they come here every summer to go visit their villages and visit their relatives. I think there can be more than just tourism. We can really invest in infrastructure. We can invest in businesses. So, you know, as a Macedonian, I would want more out of me. I'd want more out of the diaspora, and I agree with that, and I plan to do that. That's something that I very passionately care about. I think we don't do enough, and I want to do more. So I'm on the side of the Macedonian people. If they expect more, I want to deliver more. Can you change the percentage of the U.S. taxes for Macedonia? You know, we have seen your photos with President Trump, with Prime Minister Mickoski, and then we have 63% of taxes for North Macedonia from the United States, and everybody was, where is Chris Pavlovski now? Can you do something about this? No, because I'm Canadian. I'm not part of the administration. I don't work for the government. I work at Rumble. I can only do what I can do, and I can help with jobs. I can help with bringing businesses here. I can help with bringing investment. When it comes to politics, that's not me. I'm not a prime minister. I'm not working for the administration. I'm just the CEO of a public company called Rumble, and I think that's
the extent of what I can do. And, I will do the most I possibly can for this country. And I think Macedonia shouldn't really worry about the rest of the world. I don't think it should worry so much about the European Union. I don't think it should worry about any other places in the world. I think it should worry about Macedonia. And I think that, it can be the Switzerland of the Balkans or the Switzerland of the world. I think Switzerland's kind of, been very good at being the perception of being very neutral. And I think Macedonia can do that. And I think they can attract so much and prosper so much, kind of like the way El Salvador has done so well in Central America. President Bukele, who I have had the honor of meeting as well, has done fabulous things in that country when it comes to digitalization. He's attracting the whole Bitcoin and the crypto world into the country. I think Macedonia has that same potential because it can be that neutral country that it stays away from all that political stuff and just really focuses on making Macedonia really good and really focused on the economics of the country and raising the bar for the people. And I think that's where the focus should be. I wouldn't worry. As a business person, I like to say, less government, the better. Just get out of my way, and I'll work really hard, and I'll make it happen. And that's kind of the way I like it. And I think that if Macedonia has that kind of same thought, don't expect the government to do everything for you, and just work really hard for yourself and work really hard for your country. It can be an amazing place. I really do. We have one of the most beautiful lands that I've ever been to, from Prespa to Oak Creek to Mavrovo. Like it's all over the country. We have beauty everywhere, and I think we can bring economic prosperity very easily here with the structure that you currently have. So I'm very, very bullish on that, and that's something I really want to help do. Yes, all of us would love to be Switzerland on the Balkans, but as a businessman, what do you think, how far in aspect of development are we as a country for becoming Switzerland on the Balkans? I think you're a couple legislative actions away. I think that it's actually quite easy. I think if you open up the market to the big, I think banking was a big sector, and it's one of the biggest sectors in the world, and Switzerland capitalized on that. But the new sector that's kind of emerging right now is the crypto world. It's Bitcoin, it's stable coins, it's all this legislation you're seeing America try to pass right now. You just saw Bukele pass it. If Macedonia becomes the first country in Europe to adopt legislation that is pro-crypto and allows these crypto companies to come over here, there's going to be so many people and so many companies in Europe that will leave Europe just to come to Macedonia, in my opinion, just with having good legislation around the whole crypto world. So I think that's a real opportunity. The digitization and the forward thinking around AI and crypto is, if Macedonia can be on the forefront on the legislative side of that, that will naturally attract lots of businesses and lots of people in that world. Dubai's doing a very good job on attracting a lot of these people. El Salvador now is doing a really good job, but there's no one in Europe yet. And I think Macedonia can be that first country. So I think that, with a few I don't know exactly how the things kind of roll through in politics over here, but I do believe that would make a very big impact on opening up the economy to a lot of companies, especially in the AI and the crypto space. Focus on energy, focus on AI, focus on crypto, these three things, and you can have a really prosperous country. You can become the next Switzerland for the future generations. Mm-hmm. How many people are working now for your company in Macedonia, and what is your plan here? So we have roughly 100 people working at a company called Cosmic Development in Beetle. I think it's well over 100 people. I don't have the exact number. And, on Rumble's end, we're looking to do a lot more here. So we're evaluating data center capabilities. We're evaluating the energy here. We're evaluating a lot of different things on how we can expand and do much more here. Right now, Rumble Cloud is entirely in the United States and Canada, and it hasn't really branched out outside of that. But one of the things I'm
very excited about is potentially but bringing Rumble Cloud to the Balkans and getting it situated here, getting data centers here, and getting it into Europe from here. And I think that's a big opportunity. It's something that's I think very important. We need to spread around the world, and Macedonia would be a great place for us to start. So that's something that I'm obviously very keen on moving towards. You have succeeded and managed to become a billionaire really young. What is your message for the young Macedonians? That's a good question. I think I kind of touched on it, but don't look for handouts. Don't expect the government to help you. Don't expect someone else to help you. Everything I've done is not because of the Canadian government, not because of any government. It's because I worked really, really hard. I worked around the clock, day after day. In fact, you just want less taxes and less government, and just stay out of the way so you can build something great. I think that's the first mentality that I would have for the young kids of Macedonia, is just don't rely on anybody and rely on yourself, because you can trust yourself and work really, really hard. You're not gonna get anywhere by complaining or thinking someone did something to you. You're going to get somewhere by finding solutions and executing and working hard for yourself as fast as possible. So that would be my advice. I know that you do not speak very well Macedonian, but I know that you know a lot about Macedonian history. You have become very popular after your post yesterday on X platform. You said, just touch down on the lands of Alexander the Great. After the reply, we shall find his burial site, you said, we will. Are you going to find? So I have a few friends, and we're going to pool some resources to look for. I'm a huge fan of history. I love archaeology. I love the ancient Macedonian history. So this is serious reply? I'm very serious about doing, funding research and archaeology in Macedonia. I am absolutely very serious. That's something that I really very much want to do. I think that's it. I think there hasn't really been much funding for Macedonian archaeology at all. I think it's something that's lacked, and I know a lot of Macedonians, and I know a lot of non-Macedonians that are very interested in helping with that. So I'm looking forward to pooling some money together and putting shovels in the ground and start seeing what's under the ground over here. I think that's important, and it's important to the culture. As a Macedonian, I've had stories being told to me by my baba and my dedo, my mom, my dad, and family member from family member, and I'm sure you have, and everyone else in this country has, and we haven't really put it all together. So I think it's really important that we invest some money in there, and not for a business purpose, but just for just to know and just to see what's there. And I think that they just excavated a site in this, I guess, close to Bitola right now, that connects to Alexander the Great's grandmother. And I think that's important to build on that, because there's a lot that we don't know, and I think the reason why we don't know is that there's been no funding, and I think I'm in a position now where I can fund that and help. So that's something that's really passionate to me, and I will fund that, and I look forward to pursuing these things. Whatever we find, we'll see. But obviously, I'm ambitious. So. I wish you success. Thank you very much for this first interview for Macedonian media. Thank you so much for having me. It's been a pleasure. Завршни зборови во повтореното судење за модуларната болница. Одбраната бара ослободителни казни. Пресуда во петок. Независниот полициски синдикат на протест бараат минималната плата да биде основ за пресметка на месечните примања. Во судот во Тетово денеска со завршни зборови заврши повторената постапка за модуларната болница. Одбраната бара ослободителни казни. Пресудата ќе биде објавена во петок. Јавното обвинителство и поранешните директори на Тетовската болница останаа на различни гледишта за пожарот во модуларниот ковид центар.
Во своите завршни зборови, обвинителството тврди дека доказите понудени во текот на судењето потврдиле дека двајцата директори не поставиле против пожарни апарати во објектот и сториле тешки дела против општата сигурност. Флорин Бесими и Артане Теми, иако имале обврска, не обезбедиле апарати за гасење пожар, па јавниот обвинител побара двајцата да бидат огласени за виновни. Тие пак во својот завршен збор побараа ослободителна пресуда. Неколкумина сведоци потврдиле дека во модуларната болница имало противпожарни апарати, а раководните луѓе не биле вклучени во процесот на предавање на објектот. Според роднините на загинатите пак судењето наликувало на квиз. Апелираа до институциите да не дозволат други да ја доживеат нивната трагедија. Ова како гледав јас внатре не чинише дека се суди никој. Јас се гледав, се слушав тамо како квиз играат. Едниот прима дека имал ПП апарат, другиот излегува дека нема ПП апарат. Ама не е важно дали има или нема. 14 души загина таму, никој не зема одговорност за тие случаи. И апелирам на целата држава да се разбудат од спиењето. Нашите ги изгубивме, да не ги изгубат другите. Пресудата за пожарот во модуларната болница Тетовскиот суд ја објави во петок. Ова е второ судење за случајот. Со претходната пресуда Бесими и Теми беа осудени на условни затворски казни, а болницата казнета со 1 милион денари. Повисокиот суд ја укина пресудата, по обвинетите се вратија во судница. Тетовската модуларна болница изгоре на 8 септември 2021, а во трагедијата загинаа 14 лица. Причините за избувнување на пожарот ги бараа и германски истражители. Беше утврдено дека пожарот го предизвикал продолжен кабел за струја на кој бил приклучен дефибрилатор и полнач за мобилен телефон. Зоран Јаневски, Сител Телевизија. Независниот полициски синдикат денес излезе на протест, ја блокираа раскрсницата кај судовите и побара минималната плата да биде основ за пресметка на месечните примања. Мартин Арцов ги има деталите. Независниот синдикат на полицијата излезе на протест за повисоки плати. Со транспаренти и свирчења побараа основната плата за пресметка да биде најмалку колку минималецот и да се воедначи судската пракса. Во моментов имаме илјадници предмети кои полициските службеници ги водат против Министерството за внатрешни работи, во кои што бараат да се досуди разлика до минималната плата. Во различните градови во државата судовите кажуваат дека на едни полициски службеници треба да се исплати повеќе плата, а во Скопје велат дека ни е доволно оваа плата што ја зимаме, така ќе му дојде, затоа што веќе со овие пресуди колегите имаат наплатено и е докажано дека нивната плата е испод минималната, а за жал скопските судови вели дека тоа не следува. Тука доаѓа до еден огромен револт, до една огромна невоедначеност на платите. Скопска апелација за Сител вели дека нема донесено различни одлуки по предметите поврзани со тужбите за исплата на разлика во плата на вработените во МВР. Од страна на овој суд, во жалбена постапка, првостепените пресуди по овие предмети се укинати заради дополнување на економските вештачења, со цел правилно и целосно утврдување на фактичката состојба. Според тоа, апелациониот суд Скопје досега нема донесено пресуда во која изразува различен став за правното прашање, поврзано со висината на основната плата, наспроти минималната плата, од другите апелациони судови во државата, велат од апелациониот суд Скопје. Протестот доби поддршка и од Сојузот на синдикати Петта сила, како и од колегите од Србија и Црна Гора. Жал ми е што тие 2% доверба што ги имаат се благодарение на неколку честни суди кои што ги имаме на територија на Македонија, меѓутоа тоа не е доволно. Работниците не многу се задоволни од судската правда, бидејќи доколку водите една постапка по 2 или 4 години, тоа не е правда. Протестот од пред судовите продолжи кон судскиот совет. Questo è il fiore del partigiano. Дојдовме денеска тука да ве прашаме зошто постоите? Зошто ги зимате сите тие пари за унапредување на судството? И кој ќе ве штити вас, ако не нема нас? Од Министерството за внатрешни работи пак велат дека работат на унапредување на стандардот на полициските службеници и работните услови. Постојано сме во разговори со сите полициски синдикати и заедно се предлагаат и прифаќаат решенија за унапредување на статусот
и условите на полициските службеници. Такви идеи и предлози веќе сме имплементирале во колективниот договор меѓу МВР и синдикатот, и полициските службеници ги користат имплементираните придобивки и подобрувања. Мартин Арсов, Сител Телевизија.